Агенцијата за младин спорт обезбеди 600.000 денари за Штипските младински спортски клубови. Станува збор за возрастни категории од 14 до 20 години, а условот е тимовите да имаат остварени најдобри резултати изминатава година во системот на надпревари. Од Штипските клубови најмногу пари добива машката одбојкарска екипа на УГД 120.000 денари. Универзитетската спортска федерација ќе добие 100.000. Балканец добива 99.000. Пингпонгарскиот клуб на УГД добива 90.000. Алпинистите на Астибо и Осенсеи добиваат по 60.000, а кикбокс клубот Гладиатор добива 54.000 денари. Оваа нова мерка, Агенцијата за млади и спорт ја воведува со цел да ја зголеми мотивацијата кај младите спортисти, но истовремено да им помогне на федерациите средствата да ги насочат кон сениорските тимови. Проектот опфаќа 240 млади клубови, а сумата за распределба е 22,5 милиони денари.